Благодарам. Благодарна сум што ми припадна честа да ја отворам оваа прва седница на новиот состав на Советот на нашата општина. Посакувам и вие да остарите и да ја добиете оваа привилегија која не може да се добие на избори. Сметам дека искуството и младоста се совршена комбинација. Затоа би рекла дека не сме тука за да се надпреваруваме, туку да се надополнуваме. Најважно од се е што сите ние имаме иста обврска. Да оправдаме довербата на граѓаните. Почитувани членови на Советот на општина Битола, чест ми е, како што реков, како најстар член на Советот, да раководам со првата конститутивна седница на Советот на општина Битола до изборот на председател на Совет. Но пред да започнеме со работа, ве молам да оддадеме почит на прерано починатиот советник Зоран Петковски Петкото. Слава му. Врз основа на евиденцијата на службите, констатирам дека на седницата присуствува 31 член, чии мандати се очекува да бидат верификовани на денешната седница, па според тоа Советот може да работи и полноважно да одлучува. Дозволете ми да го поздравам присуството на градоначалникот на општина Битола, Тони Коњановски, сите уважени гости и представниците на средствата за јавно информирање. Почитувани членови на Советот, за денешната седница е предложен следниот дневен ред. Ве молам, ќе го замолам градоначалникот, му давам збор да се обрати на присутните. Почитувани граѓани, почитувана јавност, почитувани медиуми, советници, драги гости, чест ми е што денес имаме и гости од нашата збратимена општина Стари град, општина на Белград, Република Србија, кои изразија желба да бидат присутни на овој свечен акт на конститутивната седница. Дозволете во моје име и во име на локалната самоуправа, тука се представници од локалната самоуправа, да искажам благодарност за можноста која имам да се, кратко само да се обратам пред вас, да ви честитам пред се за изборот во овој совет, да го честитам празникот 4 ноември, кој заедно го чествувавме во текот на вчерашниот ден, меѓутоа и во цела ова недела на чествување, и некако оваа седница конститутивна дојде во вистинскиот момент, можеби да се вклопи во ова празнична атмосфера која имаме. Пред нас е нови 4 години. Дозволете да се заблагодарам и на сите оние советници кои беа дел од минатиот совет, има тука присутни. Се надевам дека со вашето искуство ќе го пренесете на новите колеги и заедно ќе продолжиме понатаму да ја градиме иднината на овој град, кој секако сите се колниме дека го сакаме најмногу од се. Ме радува фактот што 8
партии или граѓански движења ќе бидат компонирани во овој совет на општина Битола, во оваа нова гарнитура, и тоа по мене дава една нова димензија, едно ново богатство во тој политички колорит, што секако ќе зголеми меѓу себе и соработката, меѓутоа и она што граѓаните го изразија како желба на минатите избори. Секако благодарност до сите вас, до политичките партии, до граѓанските движења, до сите оние независни кандидати за фер и коректната демократска атмосфера која ја искажавме и големината на она што значат фер, демократски избори во општина Битола. За нас е завршен, зад нас е тој процес, преостанува многу работа во иднина и јас исто ќе го кажам она што пред 4 години го кажав, довербата која ни ја дадоа граѓаните сега е уште поголема, зборувам во мое лично име, како градоначалник, да продолжиме онаму каде што застанавме, иако јас често говорам дека ние не застанавме, продолжуваме со истото темпо. Сите сме заедно во оваа приказна која се нарекува Битола. Сите со своји идеи, со своји размислувања, со своја љубов кон градот, се со единствена цел да си направиме подобра животна средина, поубав град, во кој и ние и генерациите кои доаѓаат, нашите деца, нашите потомци, навистина ќе ги уживаат плодовите, она што ние го наследивме од нашите претходници, ние да го продолжиме во овој пат кој не очекува заедно. Мојата врата на кабинетот на градоначалникот секогаш ќе биде отворена за вас, тоа го знаете. Јас очекувам навистина многу подобра атмосфера, поддршка, меѓусебна поддршка, велам, и почит, зашто оваа говорница има навистина особена тежина. Нас не гледа јавност, не гледаат граѓаните на општина Битола, кои од нас очекуваат одговорност, очекуваат многу работа, и она за што се деклариравме во изминатиот период за изборите, да го реализираме во дело. А за тоа си сме потребни сите. Не постои поединец, човек кој сам може да направи нешто, така да секоја ваша идеја, секој размислување, секој проблем кој го имаме, спремни сме да го решиме овде, дали на оваа седница, дали во кабинетот на градоначалникот, редовните консултации кои јас се надевам ќе ги имаме. Треба да продолжиме и понатаму, да ги негуваме, зашто велам, она што го покажавме на изборите на демократска и фер атмосфера, треба понатаму да ја надградуваме. Реков, очекувам многу работа во периодот кој престои, посакувам успех на сите, пред себе посакувам добро здравје на сите, искрено сочувство до семејството на Зоран Петковски, кој за жал не е меѓу нас, беше дел од советничката група на ВМРО-ДПМНЕ во изминатиот период. Меѓутоа, животот е тоа, остануваме понатаму во контакт, да испиеме заедно кафе, јас ги поканувам и во оваа пригода лидерите на политичките партии и координаторите да се видиме и да спиеме едно заедничко кафе, секако во кое ќе покажеме на зрелост пред граѓаните, меѓутоа зрелоста ќе покажеме најмногу овде на говорницата, низ нашите дебати, низ нашите размислувања, низ се тоа што треба да го граѓаните да го видат како еден зрел совет кој навистина после повеќе години на демократија, се надевам сите ја увидовме и поуката од граѓаните дека секогаш треба да бидеме нивниот глас. Вие сте избрани, вие сте представници на граѓаните на општина Битола и треба достоинствено и одговорно да го носиме тој товар кој е навистина голем. Уште еднаш голема благодарност, искрено честитки до сите, посакувам успешна работа, посакувам соработка, зашто велам тоа е начинот на кој можеме да оставиме само со диалог, со разбирање, да, ќе има дискусии, ќе има дебати, ќе има несогласувања, тоа е нормален процес во демократијата, меѓутоа она што треба да го имаме е меѓусебна почит и нивото кое велам ова говорница го бара од сите нас. Уште наш благодарност, искрени честитки, да си посакаме добро здравје, успешна работа, еден период во кој заедно ќе пловиме на добробит на градот Битола. Би благодарам.
Почитувани членови на Советот, за денешната седница е предложен следниот дневен ред. Прво, избор на председател и членови на верификационата комисија. Точка 2. Одлука за верификација на мандатите на членовите на Советот на општина Битола. Број 3. Избор на председател и членови на комисијата за мандатни прашања, избори и именувања. Четврта точка. Избор на председател на Советот на општина Битола. Петта. Решение за депонирање подпис на овластено лице на жиросметките на општината Битола. Шеста точка. Формирање комисија за финансиски буџет. Седма. Формирање комисија за јавни и комунални дејности. Осма точка. Формирање комисија за урбанизам и заштита на животната средина. Девета точка. Формирање комисија за јавни дејности. Десетта. Формирање комисија за местна самоуправа. 11. Формирање комисија за заштита на човековата средина. 12. точка. Формирање комисија за доделување на општински признанија и награди. 13. Формирање комисија за статут и прописи. 14. Формирање комисија за еднакви можности меѓу жените и мажите. 15. точка. Формирање комисија за вршење надзор на материјално-финансиското работење. 16. Формирање комисија за евроинтеграции и меѓународна соработка. 17. Формирање комисија за млади, спорт и рекреација. 18. Формирање комисија за локален економски развој. 19. Формирање комисија за безбедност. 20. Формирање комисија за правата на децата. 21. точка. Формирање комисија за подигање на спомен обележја. 22. Управен одбор за наградата 4. ноември на Советот на општина Битола. И 23. точка. Решение за определување на членови на Советот на општината Битола кои ќе учествуваат при склучување бракови. Дали некој има предлог за измена и дополнување на предложениот дневен ред? Кој е за предложениот дневен ред, ве молам да крене рака. Дали има некој против? Дали има воздржани? Гледам дека нема. Констатирам дека дневниот ред е усвоен. Одиме на првата точка. Избор на председател и членови на верификационата комисија. Отварам претрес. Молам кој избара збор за предлог на председател и членови на верификационата комисија. Повелете. Има збор Бојковски Бојан. Благодарам. Почитуван градоначалник, почитувани колеги советници, присутни медиуми, предлог за верификациона комисија. Ги предлагам. Председател Златко Лозановски, членови Мартин Ивановски, Стефан Тековски, Петар Николовски, Димитар Кузмановски. Ви благодарам. Молам кој бара збор за предлогот на председател и членови на верификационата комисија. Повелете. Благодарам, председателке. Јас ќе го предложам следното. На местото од Мартин Ивановски
да биде Горан Велевски. Благодарам. Го клавам на гласање предлогот на советникот. Ве молам, кој е за да се усвои предлогот? Горан Карамфиловски. Извинете. Значи, предлогот беше за да биде Горан Велевски, нели? Во комисија, да. На местото на... Добро. Да. Ве молам, кој е за да се усвои предлогот на господинот Горан Бојан Горан на господинот Најпрво, значи, треба да го ставам предлогот на Бојан Бојковски. Кој е за да се усвои предлогот на Бојан Бојковски? Благодарам. Дали има некој против? Дали има воздржани? Значи, 24 имаме за, 6 воздржани, што значи дека на пратеникот Бојан Бојковски предлогот се усвоила. Како му е презимето? А сега го ставам на гласање предлогот на пратеникот Гаврил за промена на местата на членот за верификациона комисија. Кој е за? 5, 6, 7. Кој е против? Дали има воздржание? Значи, констатирам дека предлогот на пратеникот Гаврил не е усвоен. Сега вака, предлагам пауза од 15 минути за да може верификационата комисија да се повлече, да ја разгледа потребната документација за верификација на мандатите и да подготви извештај со предлог за верификација на мандатите. Почитуван градоначалник, почитувани колеги советници, почитувани гости, медиум и јавност. Врз основа на член 9 и 10 од деловникот на Советот на општина Битола, верификационата комисија го поднесува следниот извештај. Врз основа на известувањето на општинската изборна комисија број 11/113/2 од 30.10.2025, доставените уверенија за избраните членови на Советот на општина Битола и утврдениот идентитет, верификационата комисија предлага да се верифицираат мандатите на следните членови на Советот. Напоменувам, подредени се по азбучен ред спрема презимињата. Број 1 Бојковски Бојан, број 2 Василевска Снежана, 3 Велевски Горан, 4 Гаговски Никола, 5 Дракуловски Александар, 6 Здравковска Ангела, 7 Ивановски Мартин, 8 Јаневски Александар, 9 Јосифовска Кети, 10 Келепуровски Илија, 11 Кочишки Иле, 12 Крстев Драги, 13 Крстич Марина, 14 Кузмановски Димитар, 15 Лазаревска Александра, 16 Лозановски Златко, 17 Марковска Наташа, 18 Мусаи Фейзуловска Валдета, 19 Никлески Љубе, 20 Николовски Петар, 21 Поповски Филип, 22 Ризески Кире,
23 Ристевска Петрушева Софија, 24 Павловска Јадранка, 25 Спасеновска Јована, 26 Талевска Јагода, 27 Тековски Стефан, 28 Трајковски Гаврил, 29 Трајковски Миле, 30 Цветановски Александар, 31 Чулаковски Иван. Нека му е со среќа на сите. Ви благодарам. Отворам претрес по извештајот и предлогот за верификација на мандатите на за членови на Советот. Молам, дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и извештајот со предлогот за верификационата комисија го ставам на гласање. Кој е за, ве молам? Благодарам. Значи, имаме 31 за. Дали некој има против? Нема. Воздржани? И тоа нема. Значи, констатирам дека извештајот и предлогот за верификација на мандатите на членови на Советот на општина Битола се усвоени и дека на Бојковски Бојан, Василевска Снежана, Велевски Горан, Гаговски Никола, Дракуловски Александар, Здравковска Ангела, Ивановски Мартин, Јаневски Александар, Јосифовска Кети, Келепуровски Илија, Кочишки Иле, Крстев Драги, Крстич Марина, Кузмановски Димитар, Лазаревска Александра, Лозановски Златко, Марковска Наташа, Мусаи Фејзуловска Валдета, Никлески Љубе, Николовски Петар, Поповски Филип, Ризески Кире, Ристевска Петрушева Софија, Павловска Јадранка, Спасеновска Јована, Талевска Јагода, Тековски Стефан, Трајковски Гаврил, Трајковски Миле, Цветановски Александар и Чулаковски Иван е верифициран мандатот за членови на Советот на општина Битола. Сега минуваме на третата точка од дневниот ред, избор на председател и членови на Комисијата за мандатни прашања, избор и именување. Согласно член 18, став 1 од Деловникот, предлагам членовите на Советот да предложат председател и членови на Комисијата за мандатни прашања, избор и именување. Предлогот за членови на комисијата содржи онолку кандидати колку се избираат членови во комисијата. Комисијата треба да ги разгледува предлозите за кандидат или кандидати за председател на Советот и истите му ги предлага на Советот. Отварам претрес. Молам кој бара збор за предлог за председател и членови на Комисијата за мандатни прашања, избори и именување. Дали некој бара збор? Повелете, Бојан. Благодарам. За членови по Комисијата за мандатни прашања ги предлагам председател Љубе Никлевски, членови Наташа Марковска, Илија Келепуровски, Јадранка Павловска, Миле Трајковски. Благодарам. Дали уште некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Молам да крене рака кој е за. Благодарам. Со 31 глас за се прифаќа предлогот, а да не одиме натаму кој има против и воздржани, затоа што веќе предлогот е прифатен. Констатирам дека во Комисијата за мандатни прашања, избор и именување се избрани посочените советници кои ги предложи господин
Бојан Бојковски. Сега одиме понатаму, одиме на 4-та точка. Минуваме, значи, на избор на председател на Советот на општина Битола. Отварам претрес. Ве молам, кој бара збор? Повелете? Повелете, Наташа Марковска. Добар ден на сите. Успешна работа ви посакувам, драги колеги советници, медиуми. За председател на Советот на општина Битола го предлагам господин Бојан Бојковски. Благодарам. Дали има уште некој збор да бара? Пошто нема, бидејќи согласно член 17 од деловникот на општината Битола, молам Комисијата за мандатни прашања, избор и именувања да го разгледа предлогот кандидат за председател на Советот и потоа истите да го предложат на Советот. Предложениот кандидат за избор на председател на Советот претходно да даде писмена изјава дека ја прифаќа кандидатурата. Предлагам пауза од 15 минути, за да може Комисијата на мандатни прашања, избор и именувања да се повлече, да ги разгледа предлозите и истите да му ги предложи на Советот. Продолжуваме со работа. Молам известителот, се извинувам, ни фали еден советник. Тука сме сите, продолжуваме со работа. Молам известителот од комисијата да го предложи кандидатот за председател на Советот. Ви благодарам. Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања на седницата одржана на 5.11. го разгледа предлогот на советничката Наташа Марковска за председател на Советот на општина Битола да биде Бојан Бојковски, при што ја добивме неговата изјава дека го прифаќа предлогот и на оваа седница со гласање 3 гласа за и 2 против го усвои предлогот. Бојан Бојковски да биде кандидат за председател на Советот на општина Битола и можам да кажам дека тоа со задоволство можам да го констатирам. Ви благодарам. Предлогот ќе биде ставен на гласање. Благодарам. Најпрво да отворам претрес по предлогот. Молам некој дали бара збор.
Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Кој е за, молам да крене рака. Дали има некој против? Колку? Воздржани дали има? 20. Со 18 гласови за, 11 против и 2 воздржани, констатирам дека Бојан Бојковски го доби потребното мнозинство гласови и е избран за председател на Советот на општина Битола. Па сега Бојан Бојковски, сакам да си го презема местото на председавач. Добар ден на сите, почитуван градоначалник на општина Битола, Тони Коњановски, почитувани колеги советници, почитувани граѓани на Битола, почитувани медиуми, почитувани гости. Со голема чест и чувство на одговорност ја прифаќам должноста да бидам председател на Советот на општина Битола. Ви благодарам на сите за укажаната доверба. Ова не е само чест, туку и обврска да работиме посветено, одговорно и искрено во интерес на сите битолчани. Во овој мандат нашата цел е јасна. Проект повеќе за Битола. Она што наназад години го баравме како битолчани од владата на Република Македонија, сега е реалност и таа е наш вистински партнер во процесот на развојот на општината. Со нејзина поддршка обезбедуваме финансиски средства и институционална помош за реализација на значајните проекти во инфраструктурата, образованието, спортот и јавните услуги. Само со ваква соработка можеме да обезбедиме видлив напредок за граѓаните. Нашата задача сега е да се избориме за нивна побрза реализација, затоа што граѓаните не чекаат ветувања, тие очекуваат резултати. Исто така, апелирам до сите градежни компании што ги изведуваат проектите во општината, почитувајте ги договорените рокови и стандардите за квалитет. Секој доцнење, импровизација или неквалитетна изведба ќе биде санкционирано. Одговорност за сработеното е ваша, а толеранција за грешки нема да има. Времето на празни критики мора да заврши. Да, критика е потребна, но уште поважно е да се работи. Најлесната професија е да се биде критичар, но вистинската одговорност е да се биде градител, човек кој придонесува, предлага и создава. Очекувам и се надевам дека во овој совет одлуките ќе ги донесиме со консензус, едногласно и во интерес на сите граѓани. Сите сме избрани со една цел, да му служиме на народот и да бидеме нивниот глас во оваа сала. Заедно со градоначалникот, општинската администрација, директорите на јавните предпријатија, училиштата и градинките, треба да бидеме партнери и блиски соработници, со заедничка цел да ги надминеме сите предизвици што не очекуваат и да ги реализираме сите важни проекти за Битола. Како председател на Советот ќе се залагам за максимално отворен, транспарентен и достапен Совет. Совет кој ќе биде модерен и дигитализиран, во чекор со времето и технологијата. Дискусијата во Советот мора да се крене на повисоко ниво. Личните навреди, дискредитации, без разлика од кого и кон кого се упатени. И дали се упатени кон градоначалникот, советниците, директорите или вработените во општинската администрација, немам намера да ги толерирам, ниту да ги дозволам. Советот треба да биде пример за достоинствена и конструктивна дебата во интерес на граѓаните, а не поле за лични пресметки. Пред нас стои задача да го напредиме деловникот за работа на Советот на општина Битола, да ги отстраниме сите недоречености со кои се соочивме во изминатите 4 години и да создадеме функционален, ефикасен и фер систем на работа. Почитувани, да ја водиме Битола со идеи, со енергија и со љубов,
да покажеме дека кога има волја, има и резултати. Битола заслужува совет што ќе работи, а не совет што ќе кочи и разединува. Заедно ќе успееме, затоа што сме обединети, можеме да создадеме подобра иднина за Битола. Ви благодарам. Седницата сега. Почитувани членови на Советот, согласно член 16 од Деловникот, предлагам да ја поднесеме свечената изјава. Ве молам да станете и да повторувате по мене. Дали ќе може процедурално обраќање председателе околу свечената изјава? Повелете. Благодарам председателе за процедуралното обраќање. Сметам дека оваа изјава треба да се смени, бидејќи според Закон за локална самоуправа член 38 изоставува придавката Северна и истата изјава гласи: јас, името на советникот, свечено изјавувам дека правата и должностите на член во Советот ќе ги вршам совесно и дека при нивно вршење ќе ги почитувам Уставот, законот, прописите на Советот и дека ќе го штитам уставниот поредок на Република Македонија. Знам дека минатата година ДПМН го промени статутот и Деловникот за работа со наставката Северна, но Законот за локална самоуправа е повисок акт и ќе се повикам на него да го испочитуваме истото и ќе ги замолам службите да ги сменат сите изјави, бидејќи истите се напишани со бугарски фонт, а ние за нас како официјално писмо е кирилицата. Благодарам. Во благодарам на советникот Гаврил и морам да го подсетам, бидејќи претходните 4 години беше советник во Советот на општина Битола, да не ги замајува граѓаните тука новите советници. Не е променет ниту Деловникот за работа, ниту статутот за работа на општина Битола. Предлагам да продолжиме со свечената изјава. Јас, Бојан Бојковски, свечено изјавувам дека правата и должностите на член на Советот и председател на Советот ќе ги вршам совесно и дека при нивното вршење ќе ги почитувам Уставот, законот, прописите на Советот и дека ќе го штитам уставниот поредок на Република Македонија. Ве молам да ги подпишете свечените изјави кои ви се поделени и да ги предадете на службите.
Дали ги собравме сите изјави? Добро, продолжуваме петта точка, продолжуваме со работа по точката од дневниот ред. Решение за депонирање на потпис на овластено лице на жиросметките на општина Битола. Отворам претрес по петтата точка. Молам кој бара збор. Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Кој е за? Молам да крене рака. Благодарам. Дали има некој против? Дали има некој воздржан? Двајца воздржани. Констатирам дека со 29 гласа за, 2 воздржани, петтата точка од дневниот ред е донесена. Минуваме кон шестата точка и тука ќе направиме пауза од 30 минути. Ги повикувам сите представници од соодветните координаторите од советничките групи и од листите да направиме кратка координација, да ги дефинираме комисиите и потоа продолжуваме после 30 минути со работа на советот. Благодарам. Во ред, почитувани колеги советници, продолжуваме. Го замолувам известителот на Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања да ги каже комисиите кои што ги формиравме. Повели председател. Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања. Микрофонот само ако сакаш. Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања на седницата одржана на 5.11 ги разгледа следните комисии: формирање на комисија за финансии и буџет, формирање комисија за јавни и комунални дејности, формирање комисија за урбанизам и заштита на животната средина, формирање комисија за јавни дејности, формирање комисија за местна самоуправа, формирање комисија за заштита на човековата средина, формирање комисија за доделување на општински признанија и награди, формирање комисија за статут и прописи, формирање комисија за еднакви можности меѓу жените и мажите, формирање комисија за вршење надзор на материјално-финансиското работење, формирање комисија за евроинтеграција и меѓународна соработка, формирање комисија за млади, спорт и рекреација, формирање комисија за локален економски развој, формирање комисија за безбедност, формирање комисија за правата на децата, формирање комисија за подигање на спомен обележја, управен одбор за наградата 4 ноември на Советот на општина Битола, решение за определување на членови на Советот на општина Битола кои ќе учествуваат при склучување на бракови. Сега ќе ви ги прочитам сите комисии составот. Комисија за финансии и буџет, председател Бојан Бојковски, членови Љубе Никлески, Никола Гаговски, Златко Лозановски, Јадранка Павловска. Комисија за јавни и комунални дејности, председател Бојан Бојковски, членови Филип Поповски, Златко Лозановски, Иван Чулаковски, Александар Дракулевски. Комисија за урбанизам и заштита на животната средина, председател Илија Келепуровски, членови Бојан Бојковски, Филип Поповски, Петар Николовски и Софија Ристовска. Петрушева. Ви благодарам. Комисија за јавни дејности, председател Наташа Марковска, членови Марина Крстик, Александра Лазаревска, Софија Ристовска, Петрушевска, Гаврил Трајковски. Комисија за местна самоуправа, председател Филип Поповски, членови Јована Спасеновска, Иле Кочишки, Снежана Василевска, Драги Крстев. Комисија за заштита на човековата средина, председател Илија Келепуровски, членови Кети Јосифовска, Филип Поповски, Гаврил
Трајковски, извинете, Иван Чулаковски, Комисија за доделување на општински награди и признанија, председател Филип Поповски, членови Јована Спасеновска, Иле Кочишки, Александар Дракулевски, Снежана Василевска. Комисија за статут и прописи, председател Александар Јаневски, членови Љубе Никлески, Мартин Ивановски, Гаврил Трајковски, Драги Крстев. Комисија за еднакви можности меѓу жените и мажите, председател Марина Крстик, членови Наташа Марковска, Ангела Здравковска, Златко Лозановски, Јадранка Павловска, Александар Јаневски, Никола Гаговски. Комисија за вршење надзор на материјално-финансиското работење на Советот, председател Љубе Никлески, членови Илија Келепуровски, Александар Јаневски, Димитар Кузмановски, Драги Крстев. Комисија за евроинтеграција и меѓународна соработка, председател Филип Поповски, членови Јована Спасеновска, Стефан Тековски, Миле Трајковски, Александра Лазаревска. Комисија за млади, спорт и рекреација, председател Мартин Ивановски, Бојан Бојковски, Александар Цветановски, Александар Дракулевски, Стефан Тековски. Комисија за локален економски развој, председател Филип Поповски, членови Ангела Здравковска, Златко Лозановски, Јадранка Павловска, Миле Трајковски. Комисија за безбедност на Советот, председател Драги Крстев, членови Димитар Кузмановски, Александар Јаневски, Кире Ризески, Иле Кочишки. Комисија за правата на децата, Софија Ристевска-Петрушевска, Александра Лазаревска, Наташа Марковска, Илија Келепуровски, Кети Јосифовска, Миле Трајковски и Јагода Талевска. Комисија за подигнување на спомен обележја, председател Кире Ризески, членови Александар Јаневски, Кети Јосифовска, Александар Дракулевски, Снежана Василевска. Управен одбор на фондот за наградата 4 ноември, председател Бојан Бојковски, членови Марина Крстик, Наташа Марковска, Мартин Ивановски, Александар Јаневски, Филип Поповски, Илија Келепуровски, Јадранка Павловска и Миле Трајковски. Комисија за утврдување предлог програма за работа на Советот на општина Битола, председател Бојан Бојковски, членови Наташа Марковска, Александра Лазаревска, Јована Спасеновска, Кети Јосифовска, Димитар Кузмановски, Гаврил Трајковски, Стефан Тековски, Валдета Мусаи Фејзуловска, Јагода Талевска. По дискусијата на членовите на комисијата го поднесуваме следниот извештај. По разгледување на материјалот и дискусијата од точка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 и 18 од дневниот ред, комисијата гласаше едногласно, односно со 5 гласа за членови на наведените комисии во Советот на општина Битола. Ви благодарам. Ти благодарам. Продолжуваме кај точка 6, формирање на комисија за финансии и буџет, и предлагам од точка 6 до точка 23 да ги разгледуваме сите комисии заедно. Доколку некој има збор, повелете сега, ако не да преминеме кон читање и гласање, така бевме и договорени на координацијата која што имавме. Продолжуваме. Значи точка 6, формирање за комисија за финансии и буџет. А кој е за? Едногласно. Точка 7. Формирање на комисија за јавни и комунални дејности. Кој е за? Едногласно. Точка 8. Формирање на комисија за урбанизам и заштита на животната средина. Кој е за? Едногласно. Точка 9. Формирање на комисија за јавни дејности. Кој е за? Едногласно. Констатирам дека точката е помината. Точка 10. Формирање на комисија за местна самоуправа. Кој е за? Едногласно. Констатирам дека 10-та точка од дневниот ред е усвоена. Точка 11. Формирање на комисија за заштита на човековата средина. Кој е за?
Едногласно констатирам дека 11-та точка од дневниот ред е усвоена. 12-та точка формирање на комисија за оделување на општински признанија и награди. Кој е за? Едногласно констатирам дека 12-та точка од дневниот ред е усвоена. Точка 13 формирање на комисија за статут и прописи. Кој е за? Едногласно констатирам дека 13-та точка од дневниот ред е усвоена. Минуваме на 14-та точка формирање на комисија за еднакви можности меѓу мажите и жените. Кој е за? Едногласно констатирам дека 14-та точка од дневниот ред е усвоена. Минуваме на 15-та точка од дневниот ред формирање на комисија за вршење на надзор на материјалното и финансиското работење. Кој е за? Едногласно констатирам дека 15-та точка од дневниот ред е усвоена. 16-та точка формирање на комисија за евроинтеграција и меѓународна соработка. Кој е за? Едногласно констатирам дека 16-та точка од дневниот ред е усвоена. 17-та точка формирање на комисија за млади, спорт и рекреација. Кој е за? Едногласно констатирам дека 17-та точка од дневниот ред е усвоена. Минуваме на 18-та точка формирање на комисија за локален економски развој. Кој е за? Едногласно констатирам дека 18-та точка од дневниот ред е усвоена. 19-та точка формирање на комисија за безбедност. Кој е за? Едногласно констатирам дека 19-та точка од дневниот ред е усвоена. 20-та точка формирање на комисија за правата на децата. Кој е за? Едногласно констатирам дека 20-та точка од дневниот ред е усвоена. 21-та точка формирање на комисија за подигање на спомен обележја. Кој е за? Констатирам дека 21-та точка од дневниот ред е усвоена. 22-та точка Управен одбор за наградата 4 ноември на Советот на општина Битола. Кој е за? Едногласно констатирам дека 22-та точка од дневниот ред е усвоена. Минуваме на 23-та точка решение за определување на членови на Советот на општина Битола кои ќе учествуваат при склучување на бракови. Отворам претрес по предлогот, молам кој бара збор. Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Кој е за? Едногласно констатирам дека 23-та точка од дневниот ред е усвоена. Со тоа дневниот ред за денешната седница е исцрпен и седницата ја заклучувам. Ве информирам дека утре во текот на утрешниот ден во 13 часот ќе има вонредна седница на Советот на општина Битола, додека во 12 часот ќе имаме координативна средба со координаторите. Водредната седница е по барање на градоначалникот на општина Битола, каде што има поддршка од повеќе од 11 советници од Советот на општина Битола од страна на советничката група на ВМРО, ДПМН и коалицијата. Во текот на денешниот ден ќе бидете запознати за кои ќе бидат точките на дневниот ред. Само јас можам да најавам дека се работи за навистина еден голем грант кој што треба да влезе во нашиот град и се надевам и дека таа точка ќе биде едногласно усвоена, како што беше поголемиот дел од точките кои што ги усвоивме на оваа седница денес, конститутивната, и со тоа ќе продолжиме да работиме во интересот на сите граѓани. Ви благодарам и посакувам пријатен ден.